Добро вечер. Петок, 17 часот и некоја минута. Добре не дојдовте во првото издание на Слушај филм. Емисија за сите филмомани, а верувам дека ви има и во голем број. Ќе се потрудиме да го задржаме вашето внимание во овие 15 минути. Оно што го имаме на мене се филмови од сите жанрови. Без разлика дали станува збор за одлична комедија или пак кревање на адреналин со одлична акција. На нас оставајте да се погрижиме за изборот и што да погледнете. Но во контекст за филмот и да слушнете како тоа една филмска музика може да биде исто онолку добра колку што е добра и музиката на Риана или Бионси. Секако, голем дел од звездите се главни виновници за нивните саундтраци, кои ден денес рушат рекорди на светските топ листи. Би ја нарекол оваа емисија филмско музичка. Ќе ви предложиме интересни филмови во комбинација со добра музика, да го поминете вашето време со добар филм или пак да се релаксирате со одлична музика. Еве ги предлозите за овој петок. Го кршиме мразот со една одлична акција од 2000-та година. Gone in 60 Seconds, или Исчезни за 60 на секунда. Да го погледнеме трајлерот. Исчезни за 60 секунди. Во оваа акција, трилер господар, крадец на автомобили, со своите вештини оди надвор од границите. Рамбел Мемфис практично може да го украде било кој автомобил што поминува по неговиот пат. Тој во животот има направено многу криминал и знаејќи дека иднината на кражби е кратка, тој сака да излезе од тој бизнес. Но неговите планови за пензионирање се прекинуваат кога неговиот помлад брат Кип влегува во неволја со шеф на опасен криминал. Дадена му е работа да украде 50 луксузни автомобили во една ноќ со неколку други кратци. Дали ќе исчезнат за 60 секунди останува да погледнете. Улогите ги толкуваат Николас Кејдж, Джовани Рибиси, Анджелина Джоли, Делрой Линдо. Режија Доминик Сена, сценарио Скот Розенберг. Okay, let's run. Gone in 60 seconds. What do you think is more exciting, having sex or stealing cars? Знаеме дека секоја песна му дава белек на филмот. Песната Bring Silly Up е произлезена од студиото на Moog. Слушнете. Bring Silly Up, песна која се најде на петиот студиски албум Play на Moog 1999 година. И покрај осудувањата и критиките на овој вид на електронска денс музика, албумот на Moog во тој период направи бум со неговите хитови, кои му помогнаа да доминира ваквиот вид на музика во светот во рок од 2 години. Ваквиот успех му помогна на музичарот да работи за лиценцирана музика, специјално направена за телевизија, филмови и реклами. Bring Silly Up, саундтрак за филмот Исчезни за 60 секунди. Left me here to weep and moan.